Меланија Трамп оваа година избра божикните декорации да бидат на тема Духот на Америка. Како и минатата година, Белата куќа издаде видео во кое се гледа првата дама како ги прави последните подготовки за прикажување на Божик на украсената Бела куќа. Меѓу украсите се и орнаментите од кампањата со нејзин подпис за добросостојбата на децата «Биди најдобар». Традицијата на избирање тема за божикно декорирање ја започнала Джеки Кенеди во 1961 година, но обичајот Белата куќа да се украсува за празниците почнали порано, вели историчарот Метио Костело. На почетокот на 20-тиот век, претседателите не ја декорирале само резиденцијата, туку божикни декорации се поставувале и на долниот кат и на влезот за државници. Оваа година, Меланија Трамп избра потрадиционална американска тема, слично како и многу предходни први дами на САД. Ford's second Christmas in the White House is much like the first, traditional, homemade and pure Americana. Минатата година таа беше многу критикувана што избрала црвени елки за божикното украсување на Белата куќа. Оваа година повторно има критики. Костело вели дека критики имало и ќе има за секоја администрација. Секогаш некој не е задоволен и семејствата на Обама и на Буш беа критикувани. Тоа доаѓа со работата, делот, живеењето во Белата куќа и партиската поделеност во државата. Божикната декорација на Белата куќа е откриена неделава, но волонтери работеле на задачата уште од јули.